Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Звуците од лемените инструменти маршираа под вештите команди на диригентот на војниот оркестар на Арама, кој што одекнуваа во просторот и времето на огромниот плоштад на Веница. Скромно, но сепак уникатно, Општина Веница денеска го одбележа денот на ослободувањето. Веница во минатото има дадено великани и миња кои што ги изговараме со голема почит, на кои гордо се подсетуваме и денес, рече градоначалникот Ивица Димитров во своето обраќање на плоштадот пред присутните. На 30 август 1944 година фашистичките сили, под чие окупаторство била Веница, биле нападнати од страна на 4-та македонска ударна бригада и градот под Плачковица е ослободен. Овој 30 август заедно го одбележуваме на начин на кој што и доликува на Општина Веница со давање на почит на хероите од ова поднебие. Општина Веница и денес создава големи херои, но такви кои што ставаат белек на креативен, нов начин, херои на модерното време. Домот е света работа, да се биде свој на своето е желба, на секоја нација во светот. Да се поздравува слободата на секој изгресуице, да се зборува и твори на собствен јазик, слободно да се учи за собствените вредности и историја, да се негува својата традиција и култура е вредно за секоја и секаква жртва. Нашите ова гордо чувство го имаат спечалено со многу крв и со многу мака. Нашата општина, иако мала, има капацитет да се носи со големи општини. Тој темел на храброста, решителноста и жртвата на генерации и генерации кои подариле се што имаат за ова парче земја. Да се прифати дека сме само зрно во мозаикот на една голема идеја, слободна Македонија. Но не само со звуците на војниот оркестер. Присутните веничани на плоштадот уживаа и во свечениот настап на батајонот за почести, нешто што за прв пат беше представено на одбележувањето на една манифестација како што беше денес, одбележувањето на денот на ослободувањето на Општина Веница. Пред почетокот на манифестацијата делегации положија свежо цвеќе пред спомен бистата на генерал-мајорот Кирил Михајловски Груица, а по свечениот дел се продолжи работно со седница на Советот на Општина Веница. Моја Општина. Македонски медија сервис mms.mk.